Благодарам, претседателе. Колега Антонио, очигледно ја губите битката со аргументите и вие сте најгласен во свирење и во правење циркус овдека во собранието на државата. Што нудите вие? Ако имавте што да понудите, немаше да свирите, немаше да урлате, немаше да клеветите. Нудите едно големо ништо, поделба на граѓаните, нудите изолација на државата, нудите една заробена држава која што не така во далечното, во блиското минато беше од вашата страна. А што нудиме ние? Нудиме заклучоци со кои што сите ќе излеземе и ќе и наредиме на владата никогаш да не ги доведе во преговорите, дали на почеток или на крај, македонскиот јазик и македонскиот идентитет. Кои сте вие нас да не нарекувате предавници? Вие кои што имате по неколку пасоши во вашите џепови. Јас имам само еден пасош, македонски. Јас се борам за мојата Македонија, за мојот македонски јазик, за мојот македонски народ, за мојот македонски идентитет, за мојата Македонија. Вие сте никој и ништо. Вие сте луѓе кои што не и сакате просперитет на сопствената држава. Вие затоа не сакате да отпочнат преговорите со Европската Унија. Вие ја сакате Македонија изолирана, заробена држава. Вие не нудите ништо. Свирете, продолжете да свирете, а граѓаните надвор, не тие околу вас, бараат решенија и просперитет на државата. Ви благодарам.